Кој? Нов напредок. И посакувам успех и во втора лига. Браво, браво. Која ќе се одржи од 6 јуни ќе, мислам дека се до 13. До 13, така, до 13. Седум дена. Пехар има? А, девет кола се? Девет кола е, значи 10 екипи, девет кола. Јуни. Јули, јули. Значи, пехар има или нема? Пехар има? Кој нема рејтинг, може и рејтинг да беше. Не? Само за прва лига. Ни втора лига. Така, информација. Добро, нема, нема. Добро, да знаеш. Да знаеме. Второ место и второ е по рејтинг, мислам дека беше екипата, не сум сигурен, од екипата на Кочани. Така се нови второлигаши со девет меч поени, четири победи, една нерешена, еден пораз. Нов напредок Штип има шест победи. Трето место, ЖШК Прилеп од Прилеп, со четири победи, два пораза. И последниот второлигаш, нов второлигаш е ШК Мулти Есен од Скопје, значи децата. Браво. Три победи, две нерешени и еден пораз. Прва резерва, во случај да некој откаже од натпреварувањето во втора лига, екипата на Шакшек од Битола. Браво, и за Шакшек. Натаму следат ШК Тим Ампа само Крива Паланка, ШК Цареви Кули од Струмица, ШК САСА Македонска Каменица, ШК Капабланка од Скопје, Теута Липково, Бафет Велес, Вишер Куманово, Шахмат Градец, Вазними Слатине, Дамин Гамбит Скопје, Неготино Неготино, Прилапон Прилеп и Гази Баба 1976 од Скопје. На сите второлигаши нови ви посакувам успех во натпреварувањето.